Министерството за локална самоуправа, оперативна структура во Република Македонија во соработка со Министерството за развој, конкурентност и бродарство на Грција во рамки на ИПА, прекуграничната програма со Грција 2007-2013, финансиран од Европската унија. Денеска во Струмица одржа информативен ден во врска со отворениот втор повик за проектни предлози, објавен на 14 март годинава. На овој информативен ден присуствуваше и градоначалникот на општина Кавадарци Александар Панов. Општина Кавадарци е единствена во првиот повик кој што доби две суми на пари, односно учествуваше и доби два проекта. Како што и тука се истакна на овој собир, не се битни толку износот и големината на проектот, колку што се битни оние комуникации со општините од Грција, односно да конечно може би последни во Македонија заживеа пограничната соработка со Република Грција. Знаеме дека пред тоа многу општини користеа веќе пари од Бугарија, односно пограничната соработка со Бугарија, со Албанија. Меѓутоа, еве после одредено време на кочење од страна на Грција, конечно и самите општини, односно владата на Република Грција разбра дека со таквото кочење се кочат и нивните проекти и стигнавме до таму да потпишеме договор, односно да еве конечно во Кавадарци и распишеме тендер за првите два проекти. А се надевам дека еве со ова подготвително рочиште, јас го нареков, за вториот повик да користиме и уште поголеми износи. Значи потребите на граѓаните на град Кавадарци се огромни, токму заради тоа нашиот интерес и подготвеност е 100%. Значи имаме проекти со кои што ќе аплицираме. Овие заеднички средби се токму во правец на едно заедничко испитување на близината на проектите и потребите со грчките општини. Ние секако ќе имаме и средби во Грција и во Кавадарци, за да на датумот, мислам дека беше 16 мај, бидеме спремни и со еден издржан проект или со издржани проекти настапиме и конечно постигнеме уште поголема цел, бидејќи овој пат парите се и поголеми од првиот пат.